Почитувани гледачи, добро вечер, нова работна седмица. Ова е првото издание на вестите на КТВ во истата. Телевизија КТВ ви известува дека од 1 јуни ќе отпочне да емитува програма на регионално ниво, што значи прераснува во регионална телевизија. Исто така, почитувани гледачи, ви известуваме дека почнувајќи од сабота, 1 јуни, првото издание на вестите ќе го следите од 17:30 часот, а второто издание останува во досегашниот термин 22 часот и 30 минути. Почна екстерното оценување во Македонија, ќе трае до 8 јуни, полагаат 200.000 основци и средношколци. Во основните и средните училишта низ Македонија од денеска до 8 јуни ќе се спроведува првото екстерно оценување во државава, чија цел е да се провери колку наставниците се објективни во вреднувањето на знаењата на учениците. Околу 200.000 основци и средношколци електронски ќе одговараат на тестови по два предмета, а обфатени се 15.000 наставници. Учениците пред две недели беа информирани по кои два предмета ќе бидат тестирани. Тестот трае 60 минути и за тоа време ученикот треба да одговори на 30 прашања. За секое ќе добие по 4 понудени одговори, од кои ќе избере еден. Има можност да се наврати на некој одговор за да го поправи, ако се премисли. Подготвени се 55.000 прашања по различни предмети од материјалот што е изучен во текот на учебната година. Ученици во еден клас или одделение може да бидат тестирани по различни предмети. Изземени од електронското тестирање се матурантите, зошто ќе полагаат државна матура на 8 и на 11 јуни, и учениците од прво, второ и трето одделение кои се оценуваат описно. Според правилникот за спроведување на екстерното, наставниците кои предаваат од прво до трето одделение треба да имаат досие за ученикот со негови трудови, контролни тестови, писмени задачи, цртежи, за да ја докажат објективноста на оценката. Доказите како инструменти во екстерното оценување ќе важат и за вештините, односно физичко, ликовно, музичко и техничко образование од четврто до девето одделение и за практичните предмети за ученици во средно стручно образование. Оценките кои ученикот ќе ги добие по двата предмета од екстерното тестирање ќе бидат впишани во свидетелството и ќе влијат на неговиот вкупен успех. Во свидетелството ќе стојат и оценките кои по тие предмети ученикот ги добил од наставникот. Оценките од екстерното се внесуваат во свидетелството за учениците да бидат засегнати од тестирањето. Долгорочно целта на екстерното е учениците да добиваат оценки реални на нивното знаење, а наставниците да бидат заштитени од притисоци на родители да поправат оценки. Наставниците кај кои ќе има отстапување меѓу оценката што ја дале и она од тестот ќе бидат советувани, а тие со големи отстапувања ќе добијат помала плата. Екстерното оценување беше најавувано 4 години. Министерството за образование и наука и Државниот испитен центар работеа на функционалноста на софтверот за електронско тестирање, која беше проверена на неколку пробни тестови во училиштата. Електронското екстерно тестирање без проблеми започна и во Кавадарци. Учениците навреме седнаа на тестирање. Нашата екипа беше дел од тестирањето во Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од Кавадарци. Учениците кои поминаа низ електронскиот тест во првиот час велат дека материјалот бил лесен и залудно го имале стравот. Директорот на училиштето Ангел Козаринов зборува за подготвеноста на училиштето и начинот на тестирање. Со подготовките започнаме уште од минатата недела, значи уште од четвртокот ги направиме подготовките. Денеска се е спремно, тестаторите се определени, тестирањето си започна успешно и мислам дека нема да имаме никакви проблеми за време на ова екстерно тестирање. Во вашето училиште кои предмети се полагаат денеска и кои ученици полагаат и еве детално за оние граѓани кои што може би не се информирани, колку време имаат на располагање учениците кои се дел од екстерното тестирање? Во нашето училиште денеска полагаат вкупно 308 ученици, од кои што 51 се граѓанска култура и другите 257 се по предмет од математика. Кажав дека на секаде има во сите 6 училишта каде што се врши екстерно тестирање по еден тестатор. Кажав дека тестирањето успешно започна.
Иако од самото тестирање е поделено кај нас во нашето училиште на три термини денеска. Првиот термин е од 9:30 и трае до 10:30 часот, потоа имаме пауза од пола час. Вториот термин почнува од 11 и трае до 12 часот, пак пауза. И третиот термин е од 12:30 до 13:30 часот, кога би требало да заврши екстерно тестирање за денешниот ден. Иако децата се расположени, добро подготвени се и мислам дека постои добар амбиент за работа во самото училиште и сметам дека ова екстерно тестирање успешно ќе заврши. Имаше неколку ученици, главно од средните училишта, кои што беа против тестирањето, меѓутоа на средбата со градоначалникот се покажа подготвено сето да се реализира според најавите. Имаше едно укажување упатено од градоначалникот, наставниците и професорите задолжени по предметите кои што се полагаат и во време на викендот да бидат на располагање на учениците и да им бидат од помош. Беше ли тоа спроведено во вашето училиште? Да, си во четвртокот имавме известување од локалната самоуправа и веднаш реагиравме, уште во тој ден, четвртокот се одржа додатна настава по предметите математика и граѓанска култура. Исто така, наставниците беа активни со додатна настава и во текот на саботата, и во саботата имаше наставници кои што работеа со учениците, така да сметам дека тие си ги исполнија своите обврски, ми доставија записници од нивната работа и записници од присуството на учениците, кои учениците се присутни, кои што записници потоа јас планирам да ги доставам до локална самоуправа Кавадарци. Значи, мислам дека во нашето училиште добро се работеше со децата, беа одржани додатни часови, кои што сметам дека ќе им помогнат на децата да се подготват што по-добро за ова екстерно тестирање. Разговаравме со дел од учениците од вашето училиште кои што подминаа низ екстерното, ете навреме завршија, кажаа дека е лесно и не било толку страшно колку што очекувале. Ова екстерно, освен нивното знање, ќе го покажат и ќе ја покажат подготвеността на наставниците. Како прв човек на ова училиште, очекувате ли оценките да покажат дека тие биле и лојални и дека на ученикот му ја давале она оценка која што реално ја заслужува? Да, па јас мислам дека и ова екстерно тестирање не е страшно, дека тоа е добро, но сите благодети од него ќе се видат после 2 или 3 или 4 години понатаму. Значи сега ќе се види кои ученици, кои се тие ученици кои што имаат добри знаења, ќе се види кои ученици се што имаат помали знаења, ќе се види кои наставници подобро работеле во текот на учебната година, кои наставници помалку работеле, значи сите не можеме да бидеме еднакви. Сето тоа ќе се увиди со ова екстерно тестирање, а на крајот мислам дека се тие благодети со кои што најспремните и најдобрите ученици ќе бидат и најуспешни и утре ќе имаат предимство и при било какво вработување. Исто така и наставниците, со кои што сум непрекидно во контакт, мора да знаат дека тие доаѓаат овде за да ги учат децата и што подобро да ги подготват за понатаму за во средни училишта, па и понатаму и во самиот процес во производство и така натаму. И во наготино екстерното тестирање се спроведуваше без проблеми. Па до сега екстерни тестирања тежат во најдобар ред, значи одивот на учениците е голем, има мал број на оправдани ученици, значи денес вкупно се тестираат 440 ученици во два термина. Одредени се тестатори, од наставници кои не држат часови по математика, наставниот предмет математика и граѓанско образование, сега за сега првиот термин беше се во ред, се надеваме дека ќе продолжи така. Се беше во нормала, меѓутоа по барање на учениците и на наставниците имавме и посебни дополнителни, значи повторување на материјалот наназад да бидат спремни подготвени учениците. Па не останува, значи, уште околу 600 ученици. Ако до неодамна каналите за наводнување беа со 20% вода од вкупниот капацитет, сега заради изголемената потреба за вода, тие се полни со 50% вода од вкупниот капацитет. Интензивно се зголемува потребата од што повеќе вода за наводнување во Тиквешко. Ако до скоро каналите за наводнување беа со 20% вода од вкупниот капацитет, сега тие се веќе полни со половина од нивниот капацитет. Ова го соопшти денес Илија Темелковски, техничкиот директор во водостопанство Тиквеш од Кавадарци. Во нашиот регион има 26 водни заедници, од кои само две засега немаат можност за наводнување, оти немаат платено струја за пумпните станици со кои им се обезбедува вода. Десетина водни заедници веќе имаат целосно платено предходно користената вода и тие можат нормално да ги наводнуваат своите земјоделски култури.
Водата на воднување добиваат и останатите 14 водни заедници кои го немаат до крај намирено водниот надоместок, но тековно плаќаат дел од обврските за услугата и должат мал процент на финансиски средства, појасни Темелковски. Тој нагласи дека сите технички лица на Тикве се на терен се со цел водокорисниците кои земаат вода за наводнување од истоимениот хидромелиоративен систем да бидат задоволни од полевната сезона. Експерти од Холандија ги советуваат македонските фармери да работат здружени во кооперативи за поголем бенефит. Работете здружени во кооперативи, ќе имате помали трошоци и зголемено производство. Ова е пораката од холандските агроексперти до македонските фармери. Тие дојдоа во земјава да го пренесат своето искуство за бенефитите од ваквото земјоделско здружување. Ако работите заедно, а тоа е еден од принципите на кооперативите, и ако сте подготвени да размените знаења, тогаш е многу лесно да се подобри производството и да се намалат трошоците. Најважно е дали сте расположени и подготвени за промена. Ако секогаш мислите, татко ми вака ме научил и никогаш нема да се сменам, тогаш нема да постигнете напредок, вели Јохан Ван дер Берг, експерт од Холандија. Холандија е земја со развиено земјоделско производство, каде кооперативите се важен сегмент и двигател на земјоделското здружување. Од холандската амбасада се надеваат дека како земја Холандија со своето искуство може да помогне на Македонија. Од она што го видов, според статистичките податоци, Македонија во моментот увезува многу земјоделски производи, а има огромен потенцијал да стане голем извозник. Се надевам дека Холандија ќе помогне да се постигне таа цел, изјави Петер Вархејен, заменик амбасадор на Кралството Холандија. Не може да се пофалиме дека имаме експедитивни и функционални кооперативи, затоа и оваа заложба ние да ги направиме и функционални и профитабилни, се со цел фармерите да бидат задоволни, рече Андреа Секуловски, председател на Федерацијата на фармери. Во земја има околу 25 кооперативи, тие во моментов се во фаза на пререгистрација, согласно новиот закон, според кој кооперативи добиваат многу поволности. Кои сорти на грозје се најрентабилни за лозарите? Прашање што секогаш е актуелно. Тиквешките лозари не сакаат многу да ги коментираат советите на експертите од подобна дека порентабилно за нив би било да садат високо квалитетни сорти на грозје, а смедеревката која речи се и да нема лозара, да ја нема за одгледување, треба да се ископаче. Сметаа дека сепак се покажало дека токму оваа сорта најмногу е барана од страна на винарските визби, кои во минатото ја подценувале и не ја сметале за многу атрактивна. Дециден е новиот закон за вино. Лозарите мора да ги пријават новите лозови насади, да побараат дозвола за сортата која сакаат да ја садат и задолжителна анализа на почвата на која треба да никне новото лозје, а кој не е многу добро прифатен од страна на тиквешките лозари. Ја знам дека многу луѓе садат без контрола, исто знам и пред неколку години во Неготино му беше дадено и кредити за да садат лозје токму за оние вискосортните грозје. За жал тие денес одат многу слабо, многу малко се плаќат. Знаеме како помага владата на некој начин со оние субвенција, ама тоа грозје и родоша го дава и квалитетот и мислам количината не може никој да се исплати. Ја знаеме оте денес колку е нафта, колку се трошковите. Понапред беше 60 кила, 3,15, 700 динара, сега се 25 кила, некаде около 1200 динара, 1100 динара. Значи, кој ќе видиме, многу тешко. Смедеревката се пачава. Многу по-добро, мислам, во однос на ризникот на оне шардоне, високо сортните грозија, него во тоа време во никотинскиот дел, стварно на луѓето му дадоа кредит и мислам дека луѓето наседнаа на таа политика и денеска тоа го плаќат со трудот, махата без пари. Тоа не е добрата контрола. После неколку години па не оде Смедеревката, ќе вошат картошија и само место се вртиме. Шо оде тоа, садиме друго, копачиме. Дека лозарите многу не се почитуваче на новиот закон за вино, ни потврди и првиот човек на Агротиквешија, Лјупчо Аризанов. Министерство за земјоделие донесе закон да се испитат самите земишта пред да се сади самото лозе. Со подигањето на новите лозови насади, земјишто се пренасочува за која сорта најмногу одговара. Претежно се вршат испитување, хемиски анализи, мислам лабораториски анализи, кои што и препорачуваат после, по самите анализи се препорачуваат самите сорти за садење на соодветната површина со соодветни сорти. Мислам дека во главном
сегашните побарувачи кои што побаруваат за подигање на возов насад, истите мора да се придржуваат према тоа, но едно е сигурно, стихијно народот се работи по своје повеќе од причина тоа што се гледат сортите кои што во моментот одат. И претежно се одредуваат на посебни сорти кои што се рентабилни за одгледување на самиот, на самите лозови насади. Поради тоа што дојдовме на времето стихијно се садеа повеќе високосортни сорти на грозје, истото испадна како нерентабилно, истото е доста квалитетно, но винарските визби направија до тоа да го толку понижаат високосортното грозје и да му и толку снижат цените да го стават дури во трета категорија на вински сорти, заедно можете да замислите Смедеревка и Шардоне, да се плаќат исто. И за тоа народот тоа го праве, поради тоа што самите сорти, како сорти, не се заштитени кај нас. И мислам дека стихијните работи ќе продолжат и понатаму, се додека не се најде соодветно решение за секоја една сорта да биде доволно заштитена која е застапена на нашиот терен. Диригирање на самите винарски сорти, ова е на самите винари околу сортите, и искоренување на самите сорти кои што ги имаме тука, некои се автохтони, некои се донесени од страна. Мислам дека посебно Смедеревката, која што преди, да кажеме, 7-8 години се случи стихино уништување на самите лозови насади со Смедеревка. Сега истите абара, баш тие кои што беа застапници и поборници за поништување на лозовите насади со Смедеревка, сега најмногу трчат по неа. Мислам дека тоа што најмногу одговара на нашиот терен, тоа е Вранецот и Смедеревката, кое што ни се горе до автохтони сорти, и мислам дека другите сорти се малце оставени на работ на пропаст. Но моментално се саде најмногу Смедеревка и астелските грозиња, кои што се, мислам, порентабилни, така да кажеме, како Викторија, Мишел, Апосали ретко, но сепак се одржува сортата Апосали, но кардиналот е во енормно опаѓање, поради тоа што насадите со кардинал се намалија до толку што горе доловиќе и се наработ на и поништување на нашите терени, поради тоа што самата сорта не е толку барана и како таква другите сорти се такви што можат порентабилно да одговарат на самите лозари и се порентабилни, подобри на цена, и за тоа мислам дека истите се застапени и се садат и понатаму. Сепак од ресорното министерство остануваат на својот став. Субвенции ќе добијат само оние лозари кои се придржуваат и го почитуваат законот за вино, односно садат нови лозови насади согласно законските прописи. Од 15. септември се воведува задолжително снимање на ретки и сложени хирушки операции. Во согласно со Законот за медицински студии, Министерството за здравство утврди правилник со кој здравствените установи се обврзуваат да ги снимат по тешките хирурски интервенции и истите снимки да ги архивираат. Министерот Тодоров истакна дека ќе се снимаат операции од сложени и ретки случаи за кои се смета дека кадарот не е усовршен и дека се применува недоволно познат метод. Снимките ќе им служат на студентите по медицина и специализантите и истите ќе се чуваат во посебна база. Исто така, снимките ќе може да се прегледаат од стручни лица доколку постои сомнеж за лекарска грешка или некој вид на компликација која настанала при операцијата. Предвидено е задолжително да се снимаат сите ендоскопски и лапароскопски операции кои се изведуваат со апарати со вградени камери кои снимаат автоматски. Со овој нов метод, студентите на медицинските факултети и специализантите ќе имаат можност да ги совладаат техниките на хирургијата. За директорот на здравствената установа, кој нема да овозможи снимање на интервенции, ќе следува казна. Пристап до овој материјал ќе имаат само надлежните органи, а оној кој ќе се обиде да го злоупотреби истиот материјал ќе биде товарен за кривично дело. Неколкумина планинари од Тиквешкиот регион во текот на вчерашниот ден беа дел од големата акција за искачување на Титоврв. Планинари од двата града, кои важат за вечни ривали, Неготино и Кавадерци, вчера заедно го искачија Титов врв, вториот по големина врв во Македонија, највисок на Шар планина, висок 2747 метри, во речиси поварни услови. Одесно околу 8 часа во двата правца.
Некаде на две третини од искачувањето на врвот почна да дува силен ветар кој не следеше до самиот врв. Силината на ветерот на моменти сигурно беше над 100 км на час. Ветерот и снегот кој почна да врне на врвот ги правиа условите речиси поарни таму горе. Шишето со вода ни замрзна, ете толку беше студено горе. Прстите на рацете не можехме да ги собереме. Најинтересно е што токму тука дојде до израз пријателството меѓу неготинците и кавадарчаните во екипата. Оти еден со друг си позајмуваа алишта за да се стоплат. Планинарите не знаат за ривалство. Ривалството е во главите на некои други. Ни рече Блаже Мелов, планинар на Кавадаричкото планинарско спортско друштво Орле. Искачувањето на Дито врв беше во организација на планинарскиот клуб Љуботино Тетово. Во него учествуваа околу 1000 планинари од цела Македонија па и странци. Следуваат вестите од спортот. Викендов во Крива Паланка се одржа на преварувањето за топ 8 јуниори, односно пионерки втор круг. Под водство на тренерот Блаже Ордановски учество земаа Сотирова Добринка од градба Промет Кавадарци, Ангела Стаменковска од Крива Паланка, Јелена Јокич Ѓорѓе Петров, Станковска Анета и Станковска Деспина од Крива Паланка, Димитриевска Ива од Куманово, Тасевска Јована од Крива Паланка и Јованова Марија од градба Промет. Во генералниот пласман за 2013 година од поединечно првенство, Јованова Марија се наоѓа на првата позиција со 27 бодови, втора е Станковска Анета со 25,5 бодови, а третата позиција и припаѓа на Тасовска Јована со освоени 19,5 бодови. Стаменковска Ангела освои 18 бодови, Димитриевска Ива 14 бодови, Станковска Деспина 10 бодови, Сотирова Добринка 2 бода и Јоке Челена остана со еден освоен бод. Првите три рангирани од генералниот пласман, односно Јованова Марија, Станковска Анета и Тасевска Јована, ќе ја представуваат македонската репрезентација за пионерки. Стипендија од Агенцијата за млади и спорт обезбедија Јованова Марија од градба Промет и Станковска Анета од Крива Паланка. Фудбалерите на Тетекс го освоија купот на Македонија откако ја совлада Шкендија од Тетово на пенали со 6:5 на националната арена Филип II. Надпреварот во регуларните 90 минути беше 1:1, а остана непроменети по двете продолжения од по 15 минути. Финалето се одигра без публика на националната арена поради инцидентите кои се случија во средата. Лацио се закери со титула во Купот на Италија откако вечерва во големото финале славеше над градскиот ривал Рома со минимални 1:0. Битката за трофеот е одбележан и известен фудбал, шанси на двете страни, но на крајот на победата се радуваше синиот дел од Рим. Како пресуден се покажа погодокот што го постигна Лулич кон средината на второто полувреме, кога босанскиот интернационалец најдобро се снајде по ударот на Кандрева и ја затресе мрежата на волчицата. Освоениот пехар во Купот на Италија воедно му го обезбеди на Лацио и учеството во Лигата на Европа во следната сезона, додека Рома и дефинитивно до година нема да биде дел од европските купови. Баерн Мюнхен и ја украде победата во финалето од Лигата на шампионите на Борусија Дортмунд. Бавајците славеа со 2:1 против германскиот ривал на Вембли. Надпреварот започна во одлична атмосфера со отворен фудбал на двете страни. Милионерите на почетокот наметнаа силно темпо и на два пати го тестира голманот на бавајците, кој очи во очи со противниците излезе подобар. Единствените виновници заради кои не може голови во првото полувреме се сметаа голманите на Бајерн и Борусија. Второто полувреме започна помирно, а баварците успеаа да воспостават рамнотежа во својата игра по шокантниот почеток и иницијативата на милионерите. Дека голманите не се семокни, покажа одлично одиграната комбинација на Рибери и Робен, каде Маджункич ја доби топката како натацна и ја затресе мрежата на Дортмунд. 8 минути подоцна, Данте направи прекршок во казнената зона, каде Гундуган од пенал стрелаше успешно за изравнување на резултатот. Бајерн цела сезона играше убедливо прекрасен фудбал и фудбалерите беа цврсто решени да се закитат со титула во Лигата на шампионите. Сепак покажаа дека се поискусен тим, откако Робен во 89-та минута ја затресе мрежата. Милионерите не издржаа за влакно до продолжение. Стратегот на Дортмунд, Јерген Клоп, им честита на баварците и истакна дека голем успех е тоа што со ваква млада генерација претендираше за титула. Тој посочи дека наредната сезона Дортмунд повторно ќе игра финале. Времето утре ќе биде умерено облачно, со повремени сончеви периоди и ветровито во текот на ноќта ќе биде нестабилно, со врнежи од дожд и грамотевици, температурата до 29 степен.
Пред крајот на вестите уште еднаш ви известуваме дека телевизија КТВ од 1 јуни ќе отпочне да емитува програма на регионално ниво, што значи прераснува во регионална телевизија. Исто така, почитувани гледачи, ви известуваме дека почнувајќи од сабота 1 јуни, првото издание на вестите ќе го следите од 17:30 часот, а второто издание останува во десогашниот термин од 22 часот и 30 минути. Тоа беше се за ово издание во вестите. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.